На 15 декември оваа година или за 40 дена Народна банка на Македонија ќе пушти во оптег две нови книжни пари во поени од 200 и од 2000 денари, а истовремено ќе ја повлече банкнотата од 5000 денари. Тоа е одлучено на седницата на Советот на Народна банка, а произлегла од потребата за ребалансирање на постоечката поенска структура на книжните пари во оптег. Во врска со повлекувањето на петилјадарката, Народна банка соопшти дека нивната примена во секојдневните трансакции била незначителна, а од неа немале голема потреба ниту банките. Наместо низ годините во оптег да се зголемува количеството на овие банкноти, тоа постојано опаѓало. Воведувањата на двата нови поени од 200 и од 2000 денари пак е прва промена што се спроведувала во период од 20 години. Ваквата одлука е донесена врз основа на истражување и на анализи на сите постоечки фактори, при што се утврди дека постојат реални потреби за воведување на двата нови поена. Воведувањето ќе овозможи зголемување на понудата на поените што се на располагање при вршење готовинска трансакција, а како секундарен ефект се очекува уравнотежување на побарувачката за одредени деноминации.